мостот, тоа испраќа толку великодушната порака на мирот, на меѓуетничката соработка и несевкупната меѓуцивилизацијска соработка, толку драгоцена во овој наш мултетнички регион, но и толку посакувана насекаде во светот. Денеска, имајќи го целото ова задоволство овде, да зборувам по повод добивање на Мостарската повелба на мирот, сакам да испратам неколку пораки, кои што сонувам да стигнат насекаде во светот, а тоа е да го живееме и да му се радуваме на секој ден, да подаваме рака секому, да помагаме секому и да водиме љубов наместо да водиме војна. Затоа што мирот и стабилноста е нешто кое што сите граѓани на целиот свет е најмалку нешто што го очекуват. Ви благодарам многу на сите за големата чест која што вечерва ми ја приредивте. Од моје име, од името на владата на Македонија и од името на граѓаните на Република Македонија, на сите добитници на овогодишната награда Мостарско повелје за мир, да им честитам и да им се заблагодарам од името на сите граѓани за нивниот придонес за оваа прекрасна работа која што денеска ја гледаме исправена пред нас сите. Благодарам.